Бушави глави. Здраво, јас сум Симон Трпчевски, пијанист сум, некои велат дека сум и клавирист, ама тоа е едно исто, да знаете. Е па, што да ви кажам, драги деца, околу мојата професија, така наречена, сметам дека тоа треба, како и секоја друга професија, да биде едно големо, големо задоволство. Мојата прва љубов инаку беше хармониката. И сега, кога ќе помислите меѓу хармониката и пијаното, има барем една иста работа, бидејќи и кај хармониката и кај пијаното има дирки што треба да ги стискаме за да свириме, нели? Само кај хармониката се овде, а кај пијаното се овде. Со тоа што кај хармониката пак има малку потешко заради тоа што има басови од левата страна и треба да тегнеш, да тегнеш, ќе те заболи ова ракава и мускулов овде, ама затоа ќе одиш па на масажа. Во секој случај, сакам да ви кажам дека сестра ми ми вели дека јас сум најсреќниот човек на светот заради тоа што се занимавам со музика. Замислете секој ден главата да ви е полна со музика, дури да не можете и да спиете, што цело време слушате музика, дали свирите, дали пеете во главата, што и да е. Меѓутоа е многу убаво во секој случај и ви препорачувам, доколку не свирите на некој инструмент, барем да пробате да си пеете. Не мора тоа да биде секогаш кога ќе се капите, нели, под туш, ама кога ќе ви текне, тогаш да се запеете. А некогаш да ми дојдете и на концерт. Јас одам на играварна и сум била на концерти. Знам многу добро како е тоа. Децата изведуваат некои работи, оро, балет, може гимнастика. Тој е мајстор за концерти. Тој ќе кажува кој ќе свири, а кој нема да свири. Тој што е главен. И затоа го викаат мајстор. Ако се растури нешто, он ќе го поправи. Тој што е мајстор за концерти, тој е директор таму. Тој што го викаат концертмајстор, тој што готви. Во оркестарот има еден главен што се вика концертмајстор. Бушави глави. Концертмајстор или концертмајсторка, дали е машко или е женско. Се разбира, за машките можеби понекогаш е поинтересно да бидат женски концертмајсторки, а меѓутоа тоа е, значи, човекот кој што седи на првиот пулт и на првото столче во оркестарот. Прва виолина, не само прва виолина би ја нарекле, туку, ете, кога седи на првото столче и е така назначен, нели, затоа што си има во секоја организација правила, тоа е концертмајстор. Важен е и да биде секогаш подготвен да даде некои многу, да кажам, предлози кои што ќе помогнат во текот на подготвувањето на композицијата. Се разбира, треба да биде отворен и на други предлози од своите колеги, меѓутоа, за контролата, дури и на дисциплината во текот на пробата, исто како кога сме на час, да речеме, на училиште, кога некој не се однесува како што треба, па наставничката ќе каже: „Ајде сега, деца, мирни.“ Тука е там диригентот во оркестарот кој што треба да каже, меѓутоа на диригентот, кој што е како главен, да речеме, на пробата, му помага на прво место концертмајсторот, кој што е тука да им помогне на сите, не само да ги стиши, да речеме, некогаш кога ќе бидат недисциплинирани, туку и да помогне со начинот како поубаво тоа да звучи, начинот на свирење. Навистина, најважно е тој сепак да биде на едно ниво, да кажам, да биде добар свирач и музичар, можеби и на поспремен од останатите, затоа и го бираат како концертмајстор. Тоа не значи дека другите се неподготвени, нели, меѓутоа секогаш во групата или во одделението или во компанијата, во овој случај во оркестарот, има некој што е лидер, водич, така што во овој случај после диригентот тоа е концертмајстор. Имаме коса, немаме чешел. Ние сме бушеви глави. Имаме план овде да започне цел свет од почеток. Никаде нема ваква екипа. Бушеви глави. Само ти ни фалиш и сите до еден да бидеме најдобри, најумни. Може ќе научиш нешто, да добиеш одговор зошто. Играј и учи ти со нас. Ние сме бушеви глави. Бу, бу, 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 бушеви глави. Никола Тесла, Пикасо, Вивалди. Се бушеви глави. Може не знаеш нешто, ќе научиш сѐ што лесно како се прави. Имаме радост, немаме тага. Бушеви глави. Побрзи сме ние од брзата храна. Ние сме најздрави, најсилни. Може ќе научиш нешто, да добиеш одговор зошто. Играј и учи ти со нас. Ние сме бушеви глави. Бу, бу, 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 бушеви глави. Имаме коса, немаме чешел. Ние сме бушеви глави. Имаме план овде да започне цел свет од почеток. Еден пишува книга, друг свири гитара. Сите сме бушеви глави. Некој сака филм, некој сака театар. Ние сме откачени, посебни. Може ќе научиш нешто, да добиеш одговор зошто. Играј и учи ти со нас. Ние сме бушеви глави. Бу, бу, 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 бушеви глави. Да пеам како оперски пеач. Треба да пеам, да се спремам. Чекај, она како беше? Мана, о соле, о соле мио. Вонтонот го користат сите, бидејќи тоа е многу добро ако се користи. Бонтон е некое дете или било кој да се однесува добро со, така, некој друг, да се однесува културно. Ги навредуваат другите, им се потсмеваат. Па, на пример, некому да му помогне, и да не го тепа, да биде добар спрема него. Кога некој ќе кивне, треба да му кажеме на здравје. Треба да му кажеме дека треба да се однесува културно. Не знам. Ако некој другарче падне, да го фатиме за рака и да го кренеме и да му кажеме „Добро ли си?“ Па дека ние тоа го чувствуваме во нас и го гледаме. Ајде, идеме. Пази лево. Пази десно. Ладно ти е? Пази кручо! Да бев мало дете, помало од што сум сега, ќе кажев дека бонтон ме асоцира на бонбон, тоест на бомбона, нешто слатко, а нема врска со слатко. Бонтон е како ние се однесуваме, колку знаеме да се однесуваме и колку можеме да бидеме културни или некултурни. Бонтонот се среќава секојдневно, од училиште, преку работа, во театар, на концерт, во продавница, да бидеме добри кон околината, значи кон луѓето што се околу нас, да знаеме добро да се однесуваме и тоа ќе не направи подобри луѓе. Бушави глави! Рибата е суштество кое што плива во вода. Они не можат да зборат. Има многу видови риби, секакви бои се. Има пастремки, сабјарки и уште риби. Риба е животно што плива во вода. Рибата не легнува да спие. Животно кое што живее во вода. Може да плива и во река и во езеро. А може да ја чуваме и дома во аквариум. И децата и возрасните треба да ја јадат рибата. Јас јадам највеќе риба ослич. Најопасна риба е ајкулата. Кај нас нема ајкули, бидејќи нема океани и мориња. Обично се јаде риба за бадник. Таа не се заморува кога плива во вода. Рибата може да плива во море. Бушави глави. Риба е животното кое што живее обратно од нас. Затоа што таа не може да зборува, не може ни да слуша, а ние многу зборуваме и се слушаме, и на рибата и пречи воздух. Ако е рибата на воздух, не може да опстане, а ние во вода не може да опстанеме. Имаме коса, немаме чешел. Ние сме бушави глави. Имаме планов де да започне цел свет од почеток. Никаде нема ваква екипа. Бушави глави. Само ти ни фалиш и сите до еден да бидеме најдобри, најумни. Може ќе научиш нешто, да добиеш одговор зошто. Играј, учи ти со нас. Ние сме бушави глави. Бу, бу, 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 бушави глави. Никола Тесла, Пикасо, Вивалди. Се бушави глави. Може не знаеш нешто, ќе научиш се што лесно како се прави. Имаме радост, немаме тага. Бушави глави. Побрзи сме ние од брзата храна. Ние сме најздрави, најсилни. Може ќе научиш нешто, да добиеш одговор зошто. Играј, учи ти со нас. Ние сме бушави глави. Бу, бу, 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 бушави глави. Имаме коса, немаме чешел. Ние сме бушави глави. Имаме планов де да започне цел свет од почеток. Еден пишува книга, друг свири гитара. Сите сме бушави глави. Некој сака филм, некој сака театар. Ние сме откачени, посебни. Може ќе научиш нешто, да добиеш одговор зошто. Играј, учи ти со нас. Ние сме бушави глави. Бу, бу, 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 бушави глави. И јас имам свој инструмент и ќе отсвирам на него. Глад кога си гладен нешто, кога сакаш да јадеш, ама не можеш да најдеш храна или да не ти дадат да јадеш. Глад е кога ти се јаде, а немаш ништо дома. И многу си гладен и не можеш да истрпиш. Глад е кога си гладен и сакаш нешто да јадеш. Глад е кога ништо не си јадел цел ден и многу си гладен. Кога нема да имам време, па ќе останам гладен. Глад е кога си гладен, кога не си јадел ништо ни од сабајле, ни поручок, ни вечер. Глад е кога ние сме гладни, кога немаме јадено ништо, тој ден кога сме биле гладни. Глад кога ти се јаде, а немаш ништо за јадење и само седиш и ништо не јадеш. Глад е кога многу си гладен, ама немаш ништо за јадење, а те мрзи да купиш. Глад е ако, на пример, ти се јаде. Глад е нешто кога ќе си гладен и кога ќе ти се јаде. Бушави глави. Глад е кога ти фали храна во стомакот. Да. Кога си многу нервозен дека не можеш ништо да правиш, дека ти се јаде само нешто цело време. Бушави глави. Немојте да брзате да станете возрасни, затоа што кога ќе станете како мене, ќе сакате да бидете дечиња. Денешниот предизвик во Бушави глави е имитирај звук на гајда. Не, чекај. Како мал, прашував од што се прави гајда, вели од кожа од овца. Се дуе кожата од овцата и кога ќе ја притиснеш, таа испушта воздух и има едно дрвце кое што испушта звук и воздухот поминува низ тој звук и потоа ги даваме тоновите. И јас велев како мал, чекај, па зошто има таков звук, ако е тоа од овца, значи треба да има ваков звук. Бе, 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 бе. Само што имавме и сега. Бе, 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 бе. Тоа е мојата гајда.